А кой ти вика то? Па како? Де? Бали беа у бода порано се, а што поголем тоа ти се помодерни. Абе голем се, а ги со, што поголем боли да има добар дисплей, да може да се гледа, па што се имаме и коферес, и баш и фейсбук, и лайк да ставиш и све то. Да. Да. Па не знам се, тоа роуд шоу, еве, ке идат овде се, низ Европа, БФПЕ, да видам се нешто кида, нешто ова. И така. А имам тука некој од младиве да завршам, да не тие муабе, ти се за... У очи, не се за по телефон. И то. Ајде. И извинете се, знаеш како е, бе барат мене на довиот овој што ми е големиот. Пеку ние сме озбилна фирма, имаме работи за решавање и ке ми простите, но зашто сте вие тука? Ние сме од Унијата, младите, дојдовме да прашаме нешто околу нашата иднина. Активни сме, па шо ке биде со нас? Поминавме и обуки и тренинзи. Како да не може, па ние у младината, ние тамо ние и дидата нас, вие гледате како. Па да вие ние да сите вас мислиме. А што имате вие конкретно? Што завршивте? Јас тренирам боречки вештини. Како Па не, со боречки вештини, тоа се више с министерски места, имаме тука у здравство, де друго? И шах. А шах ти е добро, тука ни треба стратегија, кете. А ти, девојче? Атлетика. Како? Како мислиш атлетика? Па, скокни до таму, тркни таму, оди таму. А, во таа списта. Добро, ти ни имаме разни обуки, освен овие спортски, од да ние работиме, да едукација, од да е многу важната партиска лојалност, исто има некои се лојави, некои не се лојави, знаеш, и да ги гледаме. Меѓутим, за вас имам извадредни препораки. Ипак, видите, ние сме на некој начин озбилна партија и ние се стремиме за нашите да ги удобиме, да ги дајте бе адекватни функции, заради тоа што Република Македонија треба да оди напред. Да вас вие сите тоа јасно и ние заедно со државата и со името, мислам, со целиот пакет и то. Онда, друго? Дали има некое место за нас? Нормално дека има. Аба се што, еве, тебе, например, има у Велес. У Велес да те пуштам? Не. Па загадено е тамо, мислам, ова... Не е загадено, али не е за вас, волку што сте активни, ние ипак сте ми дај ударни на некој начин и така. Или да речеме у Охрид. У Охрид е заебано, кај тамо има други, гледаш се и патарини и ова, она, кај, со кајчиња да се занимавате. Значи, видете вака, ние сме ипак озбилна партија. Сега знаете дека идат локални избори. Да. За градоначалници, за тоа, за советници, не сте. Уште сте млади. Меѓутим, еве, да ти кажам тебе да бидеш или тебе, председател на Кукен Савет, па де бе тоа за тебе? Па не, то пушти ги овие други, нека даеш и на опозиција нешто. Мада и тие ние водиме внимание и за структури. И оде тоа. Еве се, пошто ние сме озбилна партија и ние мислиме за нас, ние за вас имам две места, ке им се јавам сега, ги чува тони. Е, например, што мислиш ти ние овоа стокатници проектите што се, зашто ги преме? У аеродром, у алубина, стокатници и све. Затоа што ви треба да имате висока позиција. Така ли е? Е, така е. Така. Ви мислите така, седиме ние овде покрај тоа. Па ќе имате позиција. Не? И тоа ќе биде, знаеш што, не дам ти да бидеш председател на Кукен Савет, ќе ве туриме да бидете сградоначалник. Сградоначалник, ја. И јасно? Јасно. Хај се, бркајте си работа. Во меѓувреме, што да правиме ние? Да. До тогаш ќе бркате ова. Ви отворите, ќе давате на анкети, ќе ставате лайк, ќе коментирате опозициски ова. Хајде ви се молам. Пријатно.
Hvala. Ajde. Alo. Abe, daj to ti je globus na Makedonija, stigdava li? Pa da napravim reljef tak.